Колку од тоа што го заработуваш навистина останува кај тебе? Секој месец работиш, стануваш рано, носиш одговорност. И кога на крај платата ќе пристигне, не е целата вредност која си ја создал. Пред парите воопшто да стигнат до тебе, веќе се намалени. Дел оди за придонеси, дел за данок. Дел исчезнува уште пред да можеш сам да одлучиш што ќе правиш со својот труд. А кога конечно ќе ја добиеш нето платата, приказната не завршува тука. Тогаш започнува второто одземање. Струја, храна, гориво, лекови, кирија или кредит, секогаш кога плаќате, плаќате повторно данок на државата. Проблемот не е што само државата зема, туку што не ги извршува соодветно своите функции. Плаќаш премногу, а добиваш бавен систем, бирократија и несигурност. Фер систем значи едноставно правило: да ти остане повеќе од тоа што чесно си го заработил, помалку оптеретување, помалку казнување на трудот, повеќе почит кон човекот што работи. Левицата верува дека државата треба да ти земе повеќе. Ние десничарите веруваме дека треба да ти остане повеќе. Поентата не е државата ти даде повеќе, туку да ти земе помалку. Не бараш многу, само да ти остане тоа што чесно го заработуваш. Твои пари, твоја слобода.